Good evening, this is Peter Vertkovsky on 2NUI-FM 103.7 in Newcastle and Nehanta. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придужба на нашата македонска радиопрограма. Вечерва ќе имате прилика да слушнете најнови соопштенија од Ньюкастел и околината и поважни вести од Македонија и нови убави песни и ора. За сите горе наведени редоследни програми. Со вас е вашиот уредник и водител на македонската радиопрограма Пеце Вртковски. Продолжуваме со најновите соопштенија од Ньюкастел и околината. Соопштение од свештеникот Пецо Петровски. Во чест на најголемиот христијански празник Христовото воскресение, празникот Великден. Во големиот Великденски пост, како секоја година, така и ова, почнуваме со осветување на домовите. А сега по населбите и тоа. Понеделник и вторник, Лемптон и Нью Лемптон, и среда, Меривода. Се извинуваме за некои куќи што не беа поминати поради некои случаеви през неделата, затоа повторно ќе се оди во Лемптон и Нью Лемптон ова недела. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Борис Колтовски на 49684649, а полните да ги донесите кај Борис во недела на 15 април. Игранката што требаше да се одржи за Великден овде во нашата македонска сала се откажува поради оправдани причини. Значи нема да има игранка за Великден. Стрет село. Се организира Стрет село од страна на Македонското културно друштво Стив Наумов од Ньюкастел и тоа во недела на 6 мај на денот Ѓурѓовден во Меджик паркот, игралиштето со почеток во 10 сатот сабањето до касно после пладне 4 сатот од ручекта. Ќе има одлична музичка група Деспина. Исто и нашата игрорна група Стив Наумов ќе настапи со неколку сплетови. Влезот е бесплатен и сите сте добро дојдени. Сега нешто за македонскиот телефонски именик. Почитувани македонци, не заборавете да си го земете вашиот бесплатен примерок од македонскиот телефонски именик за 2018 година. Македонскиот телефонски именик е вашиот стар пријател, кој ви овозможува да си најдете нови пријатели меѓу македонците, чисто нас, чисто македонски, скроен да ви го олесни животот. Македонскиот телефонски именик е книга за секој дом. Веќе 22 години тој е ваш постојан придружник, најдоброто на македонците од Австралија. Книгата што нас не спојува, сплотува, ненаметливо, но чврсто, книгата што нас не представува меѓу другите нации во мултикултурна Австралија. Книгата што им помага на новодојдените, одамна дојдените, на овде родените. Македонскиот телефонски именик е повторно меѓу вас по 24 пат. Подигнете го вашиот примерок од македонските цркви, од македонските бизниси или јавете се во нашата редакција за да ви подариме македонски телефонски именик. Ви благодариме на довербата и сите ние од редакцијата, на сите македонци и македонки им посакуваме мир, здравје, радост, берекет и Божја помош
во секој поглед и секое време. Нашите телефони се 02 9629 1199. Редакција на Македонски телефонски именик. Сега одиме со најновите вести од Македонија. Председателот Иванов нема да го потпише законот за јазици. Председателот на Република Македонија Ѓорѓи Иванов вели дека нема да го потпише указот за законот кој вчера беше изгласен во собранието. Како председател на Република Македонија, јас ова нема да го дозволам. Затоа нема да потпишам указ за прогласување на закон кој е донесен на ваков начин. Закон со кој се злоупотреби европското знаме. Закон за кој не се водеше дебатата по амандманите кои произлегоа од моите укажувања. Закон кој се изгласа вон сите процедури. Закон кој е противставен и закон кој ги крши додатните гаранции и дадени гаранции. Уставот и совеста не ми дозволуваат да ставам подпис на указ за прогласување на ваков закон, пишува Иванов во соопштението. Председателот Иванов во јануари годинава одби да го потпише указот за законот за јазици, пошто владата преку соопштение изрази жалење за неговата одлука. Мицковски најави жестока битка за преземање на власта. ВМРО ДПМН се реконструира многу внимателно, нема да дозволи да биде испровицирана и непровидените чекори. ВМРО ДПМН за многу краток период ќе се реорганизира, ќе застане цврсто на нозе и ќе тргне во одлучувачки поход кон уривање на ова ненародна власт, предводена од Зоран Заев, а поддршката од Талат Џафери, се до моментот додека немаме предвремени избори, изјави председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски во вечерашното гостување во Алфа телевизија. Мицковски зборуваше и за обидите на СДСМ да се испровицира опозицијата да направи непромислен чекор и да се обнови ВМРО ДПМН за законот за јазици, преговорите за името и сите неуспеси на владата. Тој истакна дека периодот на мај месец од прилика ќе биде почетокот кога ВМРО ДПМН ќе започне со протести по улиците низ Македонија. ВМРО ДПМН нема да се врати додека не победи на следните предвремени парламентарни избори, а со цел заштита на националните и државните интереси на Република Македонија, нагласи Мицковски. Протест на студентите во Штип го искажа недоволството на насилното имплементирање и деструктивните политики. Студентите од Универзитетот Гоце Делчев со мирен протест го искажа незадоволството од, како што велат, насилно имплементирање на деструктивни политики кои се закана за стабилноста на општеството и повика на отпор против разнебитување на земјата. Тие порача дека никој нема право да ја уништува нивната иднина, а народот да го дели по секака основа и да ги нарушува интегритетите. Насилното воведување на така наречениот закон за употреба на јазици значи маргинализација на помалите етнички заедници, укинување на нивните јазични права и компрометирање на идентитетите на секој етникум, а посебно македонскиот, изјави Борис Симоновски, студент од Штип. Студентите ја повика актуелната власт да работи на решавање на актуелните проблеми со кои се соочуваат секојдневно, а не да преговарат за промена на името. Стоп за преговорите за името. Нема преговори. Името е Македонија, изјави Петар Костадинов, студент на УГД Штип. Ги повика нивните колеги од целата земја масовно да го поддржат на 30 март, за кога закажен протестниот марш во Штип, на кој ќе побараат забрана за воведување на двојазичност во институциите и одбраната на уставното име. Ману со платформа за името до владата се противи на уставни промени Ерга, Омнес и не преведено име. Ману доставила платформа за спорот со името до владата за подкрепа на македонските позиции во преговарачкиот процес, изработена од Ману. Платформата се уште е тања, но денеска Академијата ги објави 5 клучни точки во НЗ. Академците сметат дека Македонија мора да гради добрососедски и пријателски односи со Грција, но тие нагласуваат дека спорот за името е само билатерален
и тоа само за името на државата. Никој нема право да преговара за идентитетските прашања и промена на уставот. Не е прифатлива непроведена географска одредница и не е прифатливо ерга омнес решение. Академија денеска се изјаснија и за второто клучно политичко прашање, законот за употреба на јазиците. Општиот став на председателството на МАНУ е дека е потребно унапредување на јазичните права на етничките заедници, но мора тие да бидат почитувани уставот и законите и дека не се потребни инспекторати и казни за унапредување на некој јазик. Фити вели дека не може МАНУ да ја коментира процедурата, затоа ќе се произнесе Уставниот суд, но мора при носење на законите да се почитува деловникот, законот за собранието, уставот и дека не може да се унапредува употреба на јазик со инспекторат и казни. И другите академици се изјаснија за законот. Ќулавката вели дека со новиот закон за јазици се ревидира македонскиот јазик како што е дефиниран со уставот, го доведува во прашање и предизвикува ситуации во кои македонскиот јазик. Академијата ќе се вклучи и во спроведување на договорот со Бугарија, со тоа што е формирана меѓу академска група меѓу МАНУ и Бугарската академија за конкретизација на она што е утврдено во спогодбата МАНУ побара и доследно спроведување на реформите од 369 планот, вели Старова. А сега, почитувани слушатели, една убава честитка. Со песната "Стрекнати слава мајко" на поштованата сопруга, мајка, ќерка и сестра Сузи Капоникија и го честитаме 50-тиот роден ден, исто и пожелуваме голема радост, весело во иднина заедно со незините најмили и најблиски. Овие убави желби се посакани од незиниот сопруг Тони и синовите Реналдо и Доменик. Воедно искрени желби посакуваат и таткото Боцо и мајката Нада Кацеви. Исто така честитки спраќат и сестрите Кристина и Доен, со зетовите Лупче и Амадео и милите внучиња Бенџамен, Алекс, Мајкол, Руби, Мекси, Джошуа, како и вујковците Тасе и Тоде Стериовски, со нивните фамилии. Исто така честитки посакува и братучедот Поли Лазевски со неговата фамилија. Ti je duša, majko, polno srce, vesela
slava i vekovita, Magdanes bez žvaka i do godina, čedata svoji mili prijatelji, site živi zdravi, mnogo veseli. Srećna ti majko slava i vekovita, se kogaš neka ti je polna kućata, ljubav dadala onoj Gospod se više, mir i zdravlje, sreća velike. Ti majko slava i vekovita, Magdanes bez žvaka i do godina, čedata svoji mili prijatelji, site živi zdravi, mnogo veseli. Srećna ti majko slava i vekovita, se kogaš neka ti je polna kućata, ljubav dadala onoj Gospod se više, mir i zdravlje, sreća velike. Srećna ti majko slava i vekovita. Dušmani kleti, dobro znajete, Ege i Pirin, naši zemlji se, dušmani jedno zapametete, ni ime, ni jazik ne menuva me. Makedonski, Grujev i Pitugorija nesandanski, sami ja izgradit me prva ta republika, Delčeva i Kaneva, slavna Makedonija. Dušmani kleti, dobro znajete, Ege i Pirin, naši zemlji se, dušmani jedno zapametete, ni ime, ni jazik ne menuva me.
Честитки за првата награда од публиката, наградата Војо Стојановски, велат не нема песна што ја исполни Владко Миладиновски. Kasnenie večni vekovi, vo ubavege belomorski, ovde na sveti naši koreni, od isti majki tuka rodeni. Velat ne nema, ama evezme, somerak sredstvom oro igrame. Velat ne nema, ama evezme, makedonski pesni gordo peme. Tuka vo Sondrama kavala, vo kukuš voden lična grevena, gore na vičogramos herojski, se igra i pepak makedonski. Velat ne nema, ama evezme, somerak sredstvom oro igrame. Velat ne nema, ama evezme, makedonski pesni gordo peme. Tuka smenije od pred Isusa, na svoja zemlja makedonska. Tuka sme, tuka ostanuvame, i ime sveto ne menuvame. Velat ne nema, ama evezme, somerak sredstvom oro igrame. Velat ne nema, ama evezme, makedonski pesni gordo peme. Makedonski pesni gordo peme. Почитувани слушатели, да ги проследиме уште една соопштенијата. Соопштение од свешеникот Пецо Петровски. Во чест на најголемиот христијански празник Христовото раѓање, почитувани слушатели, продолжуваме со најновите соопштенија од Њукастел и околината. Соопштение од свешеникот Пецо Петровски. Во чест на најголемиот христијански празник Христовото воскресение, празникот Великден. Во големите великденски пости, како и секоја година, така и ова година почнуваме со осветување на домовите, и тоа по населбите. Понеделник и вторник продолжуваме во Лемптон и Њу Лемптон. Среда Меривода.
Исто така се извинуваме за некои куќи што не беа поминати поради некои случаеви през неделата. Затоа повторно ова недела ќе се оди во Лемптон и Њу Лемптон. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Борис Колтовски на 49684649, а полните да ги донесите кај Борис во недела на 15 април. Игранката што требаше да се одржи за празникот Великден во нашата македонска сала на 8 април се откажува поради оправдани причини. Се организира стрецел од страна на културно-уметничкото друштво Стив Наумов од Њукасел и тоа во недела на 6 мај на денот Ѓурѓовден во Меджик паркот во игралиштето со почеток во 10 сатот со бајлето до касно после пладне. Ќе има одлична музичка група од Сиднеј Деспина. Исто и нашата игрорна група Стив Наумов ќе настапи со неколку сплетови. Влезот е бесплатен, сите сте добро дојдени. А сега одиме со најновата песна на Ване Биков. Песната носи наслов Бела Анче. Anče mori, Anče za
kleti, dobro znajete, Ege i Pirin, naši zemlji se dušmani jedno zapametete, ni ime, ni jazik ne menuva me. Filip i Aleksandar se makedonski, Grujev i Pitugor i Jane Sandanski. Samija izgradit me prva ta republika, Delčeva i Kaneva, slavna Makedonija. Dušmani kleti, dobro znajete, Ege i Pirin, naši zemlji se dušmani jedno zapametete, ni ime, ni jazik ne menuva me. Srame medeno pred 100 godini, pašćete zemlja braća rodini. Mora da se ispravi ta teška nepravda, mora da si bideme jedna Makedonija. Dušmani kleti, dobro znajete, Ege i Pirin, naši zemlji se dušmani jedno zapametete, ni ime, ni jazik ne menuva me. Kade šetaš, leno me ubavo, pred mene ko ptica letaš, pepel sta na srcevo. Ne mi begaj, ne se plaši, 2-3 zbora prozbori, barem malku tvoj da seka, lice da mi pogali. Leno, leno, moja lenka, raspleti pleteka. Ajde leno, moja lemše, raskočaj leče. Sedni si malku, leno, mori, snaga da odmoriš. Spleti si leče, novo veče, pušti si kolače. Projde, ne se mažiš, nikoj ne ti prilega. Ako sum ti ličen, kaži me, ja ni da ostava. Ne se brzaj, ne
leno, moja Lenka, raspleti pleteka. Ajde leno, moja lepše, raskočaj leče. Sedni si malku, leno, mori, snaga da odmoriš. Spleti si leče, novo veče, ušti si kolače. Leno, leno, moja Lenka, raspleti pleteka. Ajde leno, moja lepše, raskočaj leče. Sedni si malku, leno, mori, snaga da odmoriš. Spleti si leče, novo veče, ušti si kolače. Spleti si leče, novo veče, ušti si kolače. Почитувани слушатели, продолжуваме со најновите соопштенија од Њукастел и околината. Соопштение од свештеникот Пецо Петровски. Во чест на најголемиот христијански празник Христовото воскресение, празникот Великден, во големиот Великденски пост, како и секоја година, така и ова, почнуваме со осветување на домовите. Сега продолжуваме по населбите и тоа. Понеделник 26 март и вторник 27 март, Лемптон и Њу Лемптон. Значи, продолжуваме од ова недела. Среда, 28 март, одиме во Меривода. Исто така се извинуваме за некои куќи што не беа поминати прошлата недела, поради оправдани причини, некои случаи без през неделата. Затоа повторно ќе одиме во Лемптон и Њу Лемптон. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Борис Колтовски на 49684649, а полните да ги донесите кај Борис во недела на 15 април. Исто така да најавиме дека игранката што требаше да се одржи по повод големиот празник Великден на 8 април во нашата македонска сала се откажува поради оправдани причини. Значи нема да има игранка за Великден. Се организира стрет-село од страна на културно-уметничкото друштво Стив Наумов од Њукастел и тоа во недела 6 мај, на денот Ѓурѓовден. Ова стрет-село ќе се одржи во игралиштето Меджик Паркот, со почеток во 10 сатот сабајлето до касно пладне. Ќе има одлична музичка група Деспина од Сидне. Исто и нашата игрорна група Стив Наумов ќе настапи со неколку сплетови. Влезот е бесплатен. Сите сте добро дојдени. Продолжуваме со најновите вести од Македонија. Македонската влада доставила до Атина своја нацрт спогодба за спорот за името. Грчката нацрт спогодба е пристигната во Скопје, а македонската е испратена во Атина, открива премиерот Заев. Тој не сакаше да коментира што конкретно содржат двете верзии, но потенцираше дека се работи само за алатки во постигнување на конечната цел, а тоа ќе биде нацрт договор на Обединетите нации во кој ќе бидат усогласени ставовите на двете страни. Македонското министерство за надворешни работи во моментов детално го анализира грчкиот нацрт договор кој во Скопје пристигна пред неколку дена. Димитров вели дека од она што досега може да се забележи, верзите од двете страни, македонската и грчката, се разликуваат. Се надева дека овие разлики ќе се надминат на средбата со Нимиц на наредната недела во Виена. Според Димитров, решението е можно, доколку двете страни мислат за еднината, а очекуваат токму аргументите од македонската нацрт спогодба да имат значително влијание во процесот кој се води за надминување на разликите. Заев вели: владата ги потврди заложбите за креирање модерно општество во кое младите имат суштинска улога.
Владата заедно со младинските организации ги потврди заложбите и намерите за креирање модерно и напредно општество во кое младите имат суштинска улога. Ова го истекна премиерот Зоран Заев по денешната седница на Владата на Република Македонија, тематски посветена на младинските политики, на заедничка пресконференција со представниците на младинските организации и директорот на Агенцијата за млади и спорт Дарко Каевски. Ветувањето дека сите политики за млади ќе се носат со учество на младинските организации и заедници, денеска резултира со тематска седница на Владата посветена на младинските прашања, на која се младинските организации се разгледуваат предлозите на младинските организации за напредок во спроведувањето на младинските политики во рамки на ресорните институции, како и за напредок на имплементирање на конкретни мерки, како што е младинската гаранција, една од клучните владини програми, и за најави за скорешно започнување јавни дискусии за содржината на новиот закон за млади. Процес кој е иницииран од Собранието на Република Македонија и во кој учествуваат трите засегнати страни заеднички, истакна премиерот Заев. Потенцира дека донесени се одлуки за формирање важни работни групи за младински политики. Работната група за препознавање на младинската работа, работна група која ќе го дефинира ко-менаџмент, телото за координација помеѓу младинските организации и институциите и за структурен диалог, работна група за сеопфатно сексуално образование, работна група за средношколско демократско организирање, работна група за студентско демократско организирање, работна група за мапирање зелени работни места и нивно поврзување со невработеноста на младите во земјата и работна група за изработка на програма за сеопфатна грижа и лекување на малолетни корисници на психоактивни субстанца, изјави на пресконференцијата премиерот Заев. Премиерот исто така истакна, презентирајќи дел од дебатата на одржаната седница, спомена дека како дел од темите беше и учеството на Македонија во РИКО, иницијативата на регионално поврзување на младинските организации, како дел од Берлинскиот процес. Понатаму, националната младинска картичка, како и други бројни зафати посветени на подобрување на климата за активно учество, напредок и развој на младите во сите сфери на општествениот живот. Премиерот денешната заедничка седница на владата ја окарактеризира како уверување со кое покажавме дека младината во Македонија со своите храбри идеи е подготвена да учествува во градење современо општество, демократско и еднакво за сите, и ги повика младите со сите своји идеи и сили да учествуваат во водењето на Македонија напред и да останат буден коректив на власта. Директорот на Агенцијата за млади и спорт рече дека ова тематска седница на владата е резултат на неколку консултативни средби организирани од страна на младите со дел од владата на Република Македонија, од која што упатените сугестии и препораки од дел од младинските организации кои што, како што рече тој, на ова тематска седница беа преточени во конкретни заклучоци, што треба ние како владени институции да ги реализираме во периодот што следи. Со ова покажуваме дека ја менуваме перцепцијата на Агенцијата за млади и спорт, која повеќе не е само агенција која се занимава само со спорт, туку напротив силно ќе ги поддржи младите и младинските политики, мерки и проекти, кои што ќе имаат за цел да го подигнат младинскиот стандард во Република Македонија, рече директорот на Агенцијата за млади и спорт Дарко Каевски. Дона Костуранова, извршена директорка на Младинскиот образовен фирум, пак рече дека да се биде присутен тука денес и да се зборува за младинските политики заедно со владата на Република Македонија е нешто што долго време се бара и како што потенцираше, тоа е значајно за да обезбедиме
на најмалку 1/4 од нашите сограѓани простор за личен напредок и перспективи во нашава земја. Значање е што се случи ова заедничка седница, затоа што младите се нераскинлив дел од општеството. Некој кој треба да биде третиран како еднаков чинител, кој има право да учествува, да ги аргументира и да ги практикува своите демократски права, некој кој има право на квалитетно образование, кој ќе поттикнува демократија, граѓанско општество, но и ќе создава работни вештини кои се потребни на пазарот на труд, истакна Костуранова. Блажен Малевски од Националниот младенски совет истакна дека не само иднината, туку и сегашноста им припаѓа на младите. Ова прва владина тематска седница дава јасна визија дека на младите не е само иднината, туку и сегашноста. А кога велиме и сегашноста, тоа значи дека ќе ги вклучиме во работите кои се случуваат и мислам дека заклучоците од страна на владата на Република Македонија се многу корисни кон градење на иднина на младите уште сега, рече Малевски на пресконференцијата. Нешто и од спортот. Ристовски вели, важни подготовки за Лигата на нации. Репрезентативците Стеван Ристовски од Спортинг Лисабон, Есџан Алиовски Лидс Юнајтед и Столе Димитриевски Тарагона синоќа допатуваа во базата на македонската репрезентација во турски Белек. Селекторот Игор Ангеловски во полн состав го реализираше првиот од двата предвидени денешни тренинзи. Стефан Ристовски од Лисабонскиот Спортинг вели дека на контролните дуели добивавме слика за тоа што не чека за неколку месеци почетокот на важните надпревари од Лига на нации. Јасно ми е дека од нас се очекува да бидеме во вистинската форма за надпреварување на Лига од нации, но на овие контролни дуели добиваме слика за тоа што не чека во иднина. Мислам дека е важно да го засилиме карактерот на Хуман низ овие пресметки и да продолжиме да работиме. Атмосферата меѓу нас е одлична. Секогаш ни е драго кога се враќаме во репрезентативниот дрес и овие десетина дена ќе ги искористиме и за поголема комуникација и поголемо зближување. Секако се надевам дека ќе бидеме на ниво и на надпреваруваме против Финска и Аберџиџан, изјави Стефан Ристовски. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната сабота во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. You have been listening to the Macedonian program on 2NUI FM 103.7 in Newcastle and Nahanta. This is Peter Vratkovski.